Секторот за внатрешни работи Штип поднесе кривична пријава до Основното јавно обвинителство против 48-годишна жена од Македонска Каменица, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување и кривично дело фалсификување службена исправа. Пријавената вработена како службено лице, шалтерски работник, за да врши уплата и исплата од сметки од акционерското друштво Македонски пошти во Македонска Каменица, злоупотребувајќи ја службената положба со пречекорување на границите на службеното овластување во периодот на 2014 и 2015 година во 15 наврати неовластено навлегла во трансакциската сметка на жителка од село Саса, Македонска Каменица, од каде неовластено присвоила 17.200 денари. Секторот за внатрешни работи Штип поднесе кривична пријава до Основното јавно обвинителство и против 21-годишно лице од Штип, поради постоење основи на сомнение за сторени две кривични дела тешка кражба. Пријавениот ноќта помеѓу 6 и 7 јануари годинава на улиците Иво Лола Рибар и Кирил и Методи во Штип извршил две тешки кражби од две патнички моторни возила, од каде што со употреба на сила одзел два акумулатори и едно радио ЦД касетофон со звучници, со што причинил материјална штета од околу 20.000 денари. Одземените предмети од страна на полициските службеници се пронајдени и вратени на оштетените граѓани. Инаку, пријавениот е веќе добро познат на полицијата и против него досега се поднесени 20 кривични пријави. На 9 јануари годинава во 1 часот по полноќ во Виница непознат сторител физички го нападнал Д.Г., 57 години, од Кочани, пошто истиот паднал во бессознание, а по 1 час откако се освестил, забележал дека му е одземена кожната јакна, 9000 денари, клуч од патничко возило Алфа Ромео и лични документи, со што му е причинета материјална штета од околу 38.000 денари. Се преземаат мерки за откривање на сторителот.